Здраво! Добре дојдовте во куината на 21 ден Fit Change. Денеска ќе даеме еден предлог за ручек од високопротеинска, нискокалорична пита со бело месо. Прво започнуваме со мокрите состојки. Ставаме три цели јајца. После ставаме едно младо сирење или попознато како cottage cheese, па 150 грама грчки јогурт, ова е со 0% масленост, и околу 100, 150 милилитри вода. Сите овие состојки прво убаво ги соединуваме, а додаваме и негде околу 100 грама бело сирење. Во оваа смеса додаваме отприлика половина кило бело пилешко месо, кое претходно сме го свариле или сме го пропржиле. И на крај додаваме околу 200 грама тортиљи, претходно исецкани во ленти. И сето тоа убаво го мешаме да се соедини. Вака подготвената смеса ја претураме во претходно намастен сач, за да го подготвиме за печење. И оди на печење на 200 степени 15 до 20 минути. На здравје!